како ќе се изведе веќе вработените што имаат полициски овластувања да ги вршат своите работни задачи. И второ, за ОТА имаше собраниско тело ќе се формира за надзор на работата. Како ќе се врши надзорот, дали собранието исто ќе биде овластено за надзор на работата на оваа агенција за национална безбедност? Значи се пружи, започна нели со формирањето на ОТА, да, надзорот на ОТА е дел од работата на собранието на Република Македонија, во однос на почетокот тоа како го представи Законот за Агенција за национална безбедност, овој закон овозможува реформирање на управата за безбедност и контраразузнавање, која повеќе нема да биде орган во Министерството за внатрешни работи. Ова е направено со цел да имаме деконцентрација на моќ во однос на безбедностно-разузнавачките служби во Република Македонија и да се овозможи нивна било каква злоупотреба, освен тоа што има основната цел и намена за која што тие истите постојат. Уставното име на нашата држава е Република Северна Македонија и дека истото треба да го почитуваат сите државни институции, бидејќи со тоа се почитува и Уставот на Република Северна Македонија. И тука мислам дека нема апсолутно никаква дилема. Во однос на првото прашање, формирањето во однос на роковите, веќе претходно дадов еден одговор во таа насока. Законите кои што вчера поминаа на 122-та владина седница се испратени со европско знаменце до собранието на Република Македонија и тоа значи дека истите влегуваат во така наречена скратена постапка, односно нема да има комисиски расправи во собранието и ќе одат веднаш на пленарна седница. Очекуваме дека собранието ќе ги разгледа, ќе ги усвои во најкосможен рок и истите по објавување во Службен весник ќе станат и ќе влезат на сила. Во однос на роковите толку, во однос на тие други специфични административни аспекти за кои што прашуваш, сепак ќе оставам во текот на наредниве денови, можно и наредната недела, Министерството за внатрешни работи на една пообемна пресконференција или брифинг со вас, да ви ги појасни истите.